За достоинствено одбележување на овој празник, на празникот 11 ноември, Фондацијата за култура и спорт Куманово, заедно со Секторот за култура, има организирано повеќе културно-уметнички настани, кои што се под покровителство на градоначалникот и на Советот на општина Куманово. Програмата е богата и е за сечиј вкус и за сите генерации. Се состои од повеќе спортски активности, промоции на книги, концерти, а што најважно е за, нели, одбележување на празникот 11 ноември, мега концертот, да го најавиме мега концертот по повод, значи, празникот 11 ноември, кој ќе се одржи на 10 ноември на градскиот плоштад во Куманово со почеток во 20 часот. Мега концертот оваа година ќе го отвори Лука Чомбе, познат кај помладата популација. Потоа настап ќе имаат Еда Јакупи и Бесим Ифтари, исто така локални уметници од Куманово. На мега концертот ќе настапи и нашата најпозната македонска поп пејачка Дивата Калиопи и на крај ќе настапат Слаткар и Тони Зен. На Денот на градот, поточно, значи, на 11 ноември, на Спомен Костурница ќе има свечено одбележување или чествување на празникот и одавање на почит на погинатите, нели, борци, со полагање на свежо цвеќе, каде што делегација од општина Куманово, Советот на општина Куманово, делегации на амбасадите во Република Северна Македонија, збратимени градови ќе полагаат свежо цвеќе. Исто така, на 11 ноември во 12 часот за прв пат ќе се одржи свечена седница овдека во оваа сала во Занаетчискиот дом, со богата културно-уметничка програма. Со оглед на вашите прашања на новемвриските награди, за прв пат оваа година нема да биднат доделувани, затоа што сами знаевте дека бевме во изборен процес. Нашите советници сѐ уште ги немаат добиено од изборната комисија решенијата, со оглед на тоа нема да имаме награди, но затоа градоначалникот ќе додели благодарници за сите наши значајни личности од општина Куманово и тоа ќе биде новитет оваа година. Што се однесува исто до спортските настани, до целата програма, сами може да увидите дека имаме флајер кој има премногу, да не кажам, и спортски, и културни настани, и изложбени семинари, така да цела месечна програма е со почеток од 3 новември, завршува со 28 новември. Имаме многу, многу културни настани каде што ќе бидат гости и наши збратимени градови и градови од Република Македонија. Можете ли да ни кажете колку средства се одвоени, за колкав е буџетот за прославата и во однос на, нели, другите манифестации и за самиот концерт кој што ќе биде на 11, на 10? Согласно програмата за култура, спорт и социјална заштита и заштита на децата, вкупно 2 милиона денари имаме за сите овие манифестации. Тоа е тековна активност, скоро секоја година средствата се еднакви. Размислуваме следната година да се зголемат средствата, затоа што многу се покачија трошковите и трошковниците за артистите и за сите останати чинители во организацијата.